Првата лубеница и по 70 денари за килограм на штипскиот пазар. Земјоделците велат сочна е, блага и веќе барана од купувачите. Но за штипската лубеница ќе треба уште малку трпение. Производителите од Штипско Лесковица очекуваат првите домашни лубеници да пристигнат околу Петровден. Лубениците што моментално се на тезгите се од Гевгелија и се произведени под фолија, што им овозможува порано да стигнат до пазарите. Земјоделците додаваат дека сѐ ќе зависи од временските услови во периодот што следува. Бостанот е 70 денари, дињата 80 денари. Барат. Трошно доста. Прво, па види, нема, не толку јака потрошна, ама па продавам 20 лубеници денеска и 20 дињи, пример. А под фолија ли? Фолија, да. Ваше производство ли? Не, не, во купечко, во од Гевгелија. Па уште е рано. Негде Петровден. Имаме садено. Само покасно ќе испадне. Кога ќе излезе? Околу Петровден. Пред Илинден, пред Илинден, 5-6 дена. Рано е. Рано е. Околу Илинден излега бостанот. Лубеницата бара многу сонце и вода, велат производителите. За да се заштити родот, посочуваат дека редовно се применува и заштитното прскање. Во спротивно, додаваат, штетниците може да го уништат родот и да ја намалат берба. Па и вода и сонце се, и топлина и вода сака. Без вода не бива ништо. Прска ли? Прска се обавезно. Ако не го испрскаш? Па и ќе фане мушица, тие работи, нема да тера. Додека првите лубеници веќе се продаваат, штипските производители сѐ уште чекаат. Од времето и грижата на нивите ќе зависи дали годинава ќе има изобилен и квалитетен род. Сезоната е отворена, но најдоброто допрва се очекува.